на пола терен. Како дојдовме уопште до ова? Не знам како, ве оставам тука да видам. Како ВАР-от го ебал оваквото. Сега да пресечам. Не, зборевме за ЕКА, за правилата како се носат. Забеле за судијата. Пола од ова треба да го исече. Не, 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 супер. Најболи муабет до сега ever. И да, муабетот беше како се има долготраено процесот за да се донесе. Марадона дава гол со рака. Да, тоа ќе беше дефинитивно. ВАР. ВАР. Рака, Марадона, црвен картон, губи се. Свртија ситуацијата, Марадона е светски шампион, има светско што не треба го има, Англија оштетена, до ден денес ја дупат дека coming home. Добро. И судијата, чувствата ќе беа побитни во тој момент, или Англија што светско ебано првенство иззема. Или го губиш Марадона како лик во историјата на човештвото. Да ти кажам, за И Аргентина ја снемува ко држава. Предобро. Меси не постои. Што ме заболе мене, ако не е фер, бе, ало? Абе, ти знам, бе. Што имам јас ми, гале, не е фер, така не треба, рака е тоа, не е поправило. Не, у секој случај, у секој случај е преголема помош за судиите, се осеќаат порелаксирано дека може да судат. Има на што да се ослониш. Има на што да се ослониш и се трга од тебе како суди. Поправедно, да речам, во целата ситуација и затоа што гледаме и самите колку тоа влијае, затоа што види, моментот на грешка некои го викаат не е исто. Исто е дали ти ќе сгрешиш у полуфинале Лига шампиони или ќе ми сгреши мене во борба за опстанок, лупам за Работнички, секој различно си го доживува. Значи моментот идеме да не некој биде оштетен. Значи сакам да кажам, и тој што дошол до полуфинале Лига шампиони, ако го оштети заради играње финале, заради финансиски причини, бонуси, поголем бенефит. И ја, значи секој различно се работи за една иста работа. Значи јас да не бидам оштетен. Да биде праведно. Да биде праведно, да. Без разлика кој е рол моделот и дали ги градиме или не. Да, али како забуни, јас сум за ВАР. Знам, ти си бараш адвокат. Да вратам на почеток на муабетот, има и многу правила, ако сега ова на пример што беше актуелно со играчов на Бенфика, го покрива со дресот.